Ги чекали од утре граѓаните ценовно цунами. Данокот се враќа на лебот, брашното и маслото за јадење, како и за другите основни производи, меѓу кои се млекото, месото, јајцата, оризот и сиренјето. Со враќањето на данокот од 5%, проценките се дека маслото за јадење ќе добие повисока цена од најмалку 7 денари, брашното за 3, а лебот околу 2 денари. Додавајки ги на ова изголемените маржи, цените би биле уште повисоки. Иако трговците сами ја одредуваат маржата по која ќе продаваат, производителите веќе прават калкулации за колку ќе ги изголемат цените поради поскапите суровини, а граѓаните го очекуваат новиот удар по истрошениот џеб. Очекувате ли покачување? По обавезно. Цените ќе се качуваат, народот ќе се живее посиромашно, ама ќе преживее, да знаете. Се ќе поскапи. Сега треба само складови да правиме дома и платите да ги потрошиме во складирање. Очекувам, нормално дека очекувам, ам тоа е тоа. Ќе се издржи? Многу тешко. Тешко. Економскиот аналитичар Абил Бауш не очекува драстичен скок на цените, но според него никогаш нема да се вратат пред пандемиските. Тој вели дека владата во наредниот период само ќе се обиде да ги гаси социјалните пожари. Нема некое драстично зголемување да имаме на цените, затоа што ако видиме на светскиот пазар на цените на енергенсите, веќе имаме намален, веќе имаме некое стабилизирање на тие цени на нафтените деривати. Едино може да имаме проблем со електричната енергија. Не знаеме како ќе започнеме зимската сезона. Владата нешто да преземе очекуваат и граѓаните. Оти најголемиот страв во моментов е како ќе се преживува со новиот ценовен потрес. Очекувам затоа што почна со такви работи и треба да продолжат. Кога ќе помислам дека луѓе само на една плата се или една пензија мала, на вистина греот е ова што се случува. Многу работи да се променат и поозбилно политичарите да ја сватат работата. Освен храната, драстичен скок од утре се очекува кај горивата, бидејќи ДДВ-то од 10% се враќа на 18%, а нема да биде на сила веќе ни намалувањето на акцизата. Прашањата за ценовните шокови се очекува да се отворат на денешната владина седница, а предвидени се 76 милиони евра за нов пакет мерки.